На 23 юли 2022 година е 80 години од убиството на македонскиот поет и револуционер Никола Јонков Вапцаров. Песната «Проштална» е посветена на неговата љубена, Бојка, ја напишал неколку часа пред да го стрелаат бугарските фашисти во Централниот затвор во Софија, 1942 година. Слава му! Проштална. Понекогаш ке доаѓам во твојот сон. Како нечекан и далечен гостин. Не оставај ме надвор на патот. Вратата не затвора и ја. Ке влезам тивко. Кратко ке седнам. Ке го вперам погледот во мракот да те видам. И откако се заситам, гледајки те, ке те бакнам. И ке си отидам. Никола Јонков Вапцаров. Да се биде бугарин значи да се биде татарско генетско дубре. To be Bulgarian, that means to be Tatarian, genetic garbage.